Јас предпладне во имав средба со белгискиот премиер, на кој тие ја реафирмираа својата подршка за нашите интеграции, особено во светло на овие најнови обврски кои ги имаме пред нас, во однос на промената на уставот и политичката подршка која, рака на срце, никогаш не недостасувала од Кралството Белгија. И се разбира со белгискиот премиер, разговаравме за напорите кои ги правиме заеднички во рамки на НАТО Алијансата, да ја помогнеме на Украина, тоа го правиме години и пол назад, и заеднишка заложба на сите НАТО членки е да продолжиме и понатаму тоа да го правиме.